заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилесат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Мајсторе, намисла сум една да појдам и да продавам по селата. Зошто да не? Обиди се. Во тебе имам верба. Ти кај да одиш, ќе продадеш. Сполајте, мајсторе, сполајте. Оди ми со здравје, синко. Еј, момче, што е тоа што го носиш на глава? Дојди ваму да видам. Дојди. Дојди да не плаши се, седни тука. Симиди топли, бабо, носам. Еве, повели, касни си. Симиди, да каснам, велиш. Убаво. Ама чекај, ако немам пари да ти платам, Што после? Здравје, мајче. Ако немаш пари, ти да си жива и здрава. Па кога е така, ајде да се спогодиме, синко. Ако така повелаш, така нека биде. Јас тебе ќе ми ти го дадам овој родан. Овој родан што преде сам. Може? Па кога ќе се ожениш, ќе ги го дадеш на невестата да и преде лен. Може? Сполајте, мајче. Чекај, колку симиди ќе ми дадеш? Колку можеш, мајче, толку изеди. Колку утробата ти носи, толку јади. Па, еве ти го. Ајде. Сполајте, мајче. Сполајте, мајче, и Господ да ги благослови и татко ти и мајка ти што те родиле толку добра. Полајте и тебе си.
Да имам късмет, Господе, па да ја имам таа тепсија, па да умрам, да не жалам. Каде си трнал, бре, момче? Што носиш во таблата на рамо? Еве што носам, дервиш баба. Топли симиди, топли и меки да си кастеш, токму како за тебе, дервиш баба. Арно велиш? Ама ајде прво да се пазариме, па после да каснам. Како ќе кажеш, така нека биде. Колку симиди ќе ми дадеш да ти ја дадам тепсијава? Колку сакаш земи. Сите земи ги, дервиш баба. На тија, момче, тепсијава и како цар да седиш и да вечераш на неа. Сполај ти, дервиш баба. И ти вела, мајко, вистина е. Се од збор до збор. Синко, не знам што да ти речам. Не знам, верувај. Денеска късметот ти се насмевнал. Туку ти, поарно, сокри ги овие работи и никому не кажувај. Право велиш. Право. Мајко, за симитите што ги зедоа, ќе му платам од моите заштедени пари. Арно бе, синче, арно. Ти ова што го доби, со никакви пари не се плаќа. А и срцево ми зборува оти ова, ќе ти го отвори патот. Мајко, ни сам не знам што ме снајде. Знам. Туку поарно да молчиме. Ќе видиме утре како ќе поминеш. Арно велиш, мајко. Здраво живо, мајсторе. Калфа, како вчера што ти појде, денес уште подобро. Сполај ти, мајсторе. Море, момче, врати се назад да видам што носиш во таблата. Бујрон, седни. Повели, стрико, земи касни од симидиве, дури се топли. Сполај ти, момче, на честа што ми ја правиш. Но, дури не се пазариме, нема да јадам. Колку симити ќе ми дадеш да изедам, да ти го дадам бокалот со 9 чаши. Колку што можеш да изедеш, стрико, толку и повеќе, стрико. Сега не можам да јадам, но ќе си земам за после. Да си ми жив, бре, Симичио, што те донесе Господ во ова пустилија, кај што не стапила човечка нога со години. Да си жив, што ми донесе топли симити да каснам. Повели, земи го бокалот со чашите. И да знаеш, ова не е обичен бокал. Кога и да ставиш вода во него, таа веднаш ќе стане студена како мраз и ќе ти ја разлади душата. Сполај ти, стрико. Сполај ти, стрико. Добро утро, убава девојко.
Дали сакаш да къснеш еден симит? Да касна, момче. Ама треба прво да се пазариме, па после да јадам. Ако така велиш, добро. Арно е да се пазариме. Ама што ако немам пари да ти дадам? Ако немаш пари, ти да си жива и здрава, бе, девојче. Може пари немам, ама имам позлатена урка. Дај ми ги сите симиди и твоја е урката. Повели. Да ти се најде. Да и преде на невестата твоја како на царица. Многу ти благодарам. Се, Арно, синко. Туку имам уште една желба која ми лежи како грудка на срцето. Кажи бе, мајче, што те мачи? Сакам да се жениш, синче, за да видам радост. Еве, времето веќе ти дојде и ти замина. Другарите твои се оженија и деца изродија. А ти? Уште си ерган, мајче. Да се женам, бе, мајче. Ама сакам да земам невеста каква што човечко око нема видено. Некоја мајко што прилега на царица. Те гледам, синко, нешто си ми замислен како да имаш нешто на ум, ама се плашиш да ми кажеш. Мајсторе, ти знаеш колку те почитувам и те сакам, како татко свој те сакам. Еве, толку години работам кај тебе и ич мака немам видено. Ама денес сум дојден со мисла еден благослов да ми дадеш. Кажи бе, синко, што ти лежи на душа, кажи. Мајсторе, годините за женење и мене ми дојдоа. И намисла сум да си заминам од тука и на друго место среќата да си ја барам. А школ сум бре калфа, кога ти дојде редот и ти на тоа да помислиш. Знаеш ли колку пати сум сакал да ти зборнам, ама си велам да не го срамам човекот. Сам си знаеш што и како. Сполај ти, мајсторе, знаев, оти ќе ме разбереш. Знаеш, синко, ти ќе бидеш човек како мене. Не, 100 пати поголем. 100 пати поголем, слушај ми го зборот. Затоа ќе те благословам со сребрени и златни лажици да сркаш, така. Сполај ти, мајсторе. Тоа ти е мојот благослов, а од Господа поголем благослов. Мајсторе, Господ и тебе да ми те награди за благословот што ми го даде и за сета добрина. И да ти прати некој добар калфа, што ќе ти служи верно. Биди без грижа, ти гледај си ја среќата. Dostaveh јас симидчиче, се си имам, немам мака, време ми е да си барам, лична мома да ме сака, лична мома да ме сака. Дуќан во градот ке купам, наспроти царските двори, тоа е волшебен дуќан, за мене секој ке збори.
царската керка ке дојде или пак некој ке прати, но ни со богатство нели не може да се плати, не може градот ке купа наспроти царските двори. Тоа е волшебен дуќан, за мене секој ке збори. Дуќан во градот ке купа наспроти царските двори. Тоа е волшебен дуќан, за мене секој ке збори. Благослов Божи, поскоро нека ја видам, се ке и подарам само зедна царот, јас да бидам зедна царот, јас да бидам. Дуќан во градот ке наспроти царските двори. Тоа е волшебен дуќан, за мене секој ке збори. Дуќан во градот ке купа наспроти царските двори. Тоа е волшебен дуќан, за мене секој ке збори, за мене секој ке збори. Ах, Боженце мило, што беше она чудно чудо, родан сам да преде. Родан позлатен. Свети како сонце на изгревање, а башка сам преде. Што чудо ке беше ова, царице мила, само Господ знае. Или ке го имам, или ке умрам. Оди кај дукенџијата и праша го колку пари сака да ми го продаде. Господ здравје да ти даде, момче. Со кое добро, девојко, си подранила там и идеш во дуќанот? Јас сум прислужничка на царската керка. Со неа сум од утро до мрак. Туку да ти кажам право, младо момче. Штом го виде Роданов, што сам преде, очи не истава од него. Само на прозорецот седи и го гледа. Па ме прати да ти пуштам абер. Колку пари ке бараш, за да и го продадеш? Е, вака ќе кажеш на царската керка. Кажи дека со пари не го продавам. Не го продаваш? Со пари не. Ако дојде сама да го види, тогаш бакшиш ке го дадам. Така да и кажеш. Навистина така кажа. Ах, проклето момче, сака некој марифе да ми направи. Да ме види само и ќе ми го даде Роданот без пари. Тоа така не бидува да ми прости. Туку, ела си ти со мене, да видиме дали навистина ќе ми го даде без пари или само напразно зборува. Ти си, момче, многу поумен од што изгледаш. Роданот ми го даде, за да ме видиш.
Тепсијата ми ја даде, за да ми ги видиш рацете голи. А сега за бокалов и за чашиве, што ќе побараш? За тоа ќе побарам да ти ги видам нозете над колена. Ти си се сметнал од умот. Па ти знаеш ли со кого зборуваш? Кога ќе му кажам на татко ми, пресветлиот цар, што ми кажуваш, веднаш за глава ќе те скрати. Пресветла царска керко, ти не ти се плашиш од татка ти се плашиш од слугинката, да не те види, па да почне да раскажува низ целата царштина. Туку, ела ти за донат зидче таму, па таму ќе видам само јас и никој друг и ќе си направиме трговија, а? Ти само внимавај да не види слугинката. Биди безгајле, од тука никој не може да види. Ете, сторив како што бараше. А сега дај ми го бокалот. Повели? Абре, момче, за кого е оваа позлатена урка? Урката ќе биде за невестата моја кога ќе се женам. Бакшиш ќе ја дадам. Слушајте ваму сите. Од најмало до најголем. Неговото величество царот објавува дека дојде време за мажење на неговата најмила и преубава керка. Познато е дека голем број на царски синови ја побарале незината рака. Некои со добро, а некои со лошо. Нарно ама, тој ќе ја даде само на оној кој што ќе го погоди белегот на незината снага. Е сега толку од мене, а вие думајте што ќе правите и како ќе правите.
Речи му на првиот што чека да влезе. Веднаш, Ваше Величество. Знам дека идеше далеко. И дека ти, како и многумина други, сакаш да ја земеш ќерка ми за невеста. Но, пред да кажеш нешто, ти кажем јас нешто. Кажете, Ваше Величество. Ако го погодиш нишенот на ќерка ми, ќе ти ја дадам за невеста. Но, ако не го погодиш, ќе ти ја пресечем главата. Тоа е мојот закон. Ти помисли, и ако го погодиш нишенот, ќе ти ја дадам ќерка ми за невеста. Ете тоа ми го рече. А јас, засрамен и исплашен, си излегов. А вие, пријатели, помислете убаво пред да влезете. Оти со царот играчка нема. Што си се задумал толку? Ке влегуваш или не? Да влезам, ама страв ми е дека честитиот цар нема да ми ја даде својата ќерка и ако го погодам нишанот. Оти сум сиромав. Царот не гледа кој е сиромав или богат. Тој си го даде зборот по целото царство. И си рече јасно и гласно. Кој ќе го погоди нишанот на ќерка му, ќе има късмет да си ја земе за невеста. Ако знаеш, влегувај. Ако не, оди си. Оти царот нема време за губење. Честити царе, рекоа дека зборот ваш не се враќа назад и дека ако го погодам нишанот на вашата ќерка, ќе ја добијам за жена иако сум сиромав. Да чујам што ќе речеш и дали ќе погодиш. Пресветол цару, вашата мила и пресветла ќерка има нишан на десното колено. Бемка со 3 златни влакна. Ако е така, дајте ми ја за жена. Ако не, сечете ми ја главата. Неговото величество царот ве повикува. Сполај му на Господа што си ти младоженецот, оти сега ќе ми ја дадеш јурката. Да
да ви сте срекни и долговечни заедно. Па јас ќе ви стокам една свадба, како што на цар му доликува. А ти, момче, да ја донесеш мајка ти тука, па да живееме царски и господарски. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилесат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат,